Рамномерно, како часовник што отшукува, бран по бран, со нежно милување или силен во бела пена претворен удар, бистрите езерски води ги преточуваат деновите во години, годините во векови, претворајќи ги во чудни, со символика исполнети записи, испишани во утробата на крајбрежните карпи. А кога љубопитноста ќе не приближи до карпите, натопени во спектар од окерни бои, вчудо невидени откриваме творби на човекот. Духовите симбиози помеѓу длабоки пештери и култни градби исполнети со ликовни творби, драгоцени сведоштва за дамна изминати времења, полни со бурни настани. Кога била изградена првата пештерна црква на бреговите на Охридското езеро и кога во неа стапило првото монашко братство, секако ќе остане непознато. Но активноста на македонските хезихасти се врзува со времето на просветителската дејност на Климента и Наума, учениците на словенските просветители Кирил и Методий, кои кон крајот на 9 век на погодни места на бреговите на езерото градат своји манастири. Иако денешната црква на манастирот Свети Наум, што го одбележува местото на постариот разурнат храм, била изградена неколку векови подоцна, во неа останал зачуван култот на првите словенски просветители, илустриран со раката на зографот во композициите посветени на светите седмочисленици и погребението на Свети Наум, насликано над неговиот гроб, над кој во еден непрекинат континуитет се повива пламен на свеќа благодарница, осветлувајќи го просторот. На бреговите на Белото езеро, низ вековите никнуваат пештерни цркви, меѓу кои како најстара се смета црквата посветена на антиохискиот чудотворец Свети Еразмо, чијшто култ бил раширен во овој регион во предклиментовиот период, изградена со адаптирањето на една природна пештера со прилично мали димензии. Во подоснешниот период и во најново време била поправена и доградувана, но низ целиот период на карпите од пештерата останале траги од незиниот живопис, меѓу кои нашето внимание го привлекува портретот на некогашниот епирски деспот, подоснешниот солунски цар, крунисен од страна на Охридскиот архиепископ Димитрий Хоматијан. Портретот се одликува со својата монументалност, богато украсената царска облека и црвениот фон во заднината. Може да се смета за дело на непознат охридски зограф, кој работел во овој ран период, поточно помеѓу 1224 и 1230 година, во некоја од зографските охридски работилници, угледувајќи се на стилот и сликарството на своите претходници.
Во природните пештери над селото Радожда во раниот среден век биле изградени неколку помали црквици. Една, која што е посветена на Свети Архангел Михаил, се наоѓа директно на стрмата стена над самото село. Та се состои од два дела. Првиот дел е постариот, а вториот поновиот. За првиот дел имаме податоци што ни ги дава сочуваниот живопис. Овој живопис врз основа на стилските карактеристики му припаѓа секако на периодот од втората половина на 13 век. Запознавајќи ја поблиско оваа чудна монашка архитектурна творба, паѓа во очи дека била градена и доградувана со усилбите и рацете на монашкото братство, и тоа главно во два временски периоди. Првиот дел од црквата, во повисоката пештера, ја представува постарата црква која што врз основа на стилските карактеристики на фреско живописот била изградена кон крајот на 13 век. Вториот дел, во пониската пештера, бил изграден околу 100 години подосна, кон крајот на 14 или дури во почетокот на 15 век, зашто сведочи вториот слој од фреско живописот, со кој биле покриени и двата дела на пештерната црква. Иако само делумно откриен, живописот од 13 век го представува најголемото богатство на оваа пештерна црква, укажувајќи притоа на високите сликарски квалитети на незиниот творец, непознатиот Зограф, кој работејќи ја композицијата Чудото во Хона, ја насликал фигурата на Архангелот Михаил со префинет цртеж и суптилно предаден колорит. Лицето насликано со кафеави и окер бои, богатите драперии на облеката, динамичното движење на Архангелот, покажуваат дека монашкото братство ангажирало надарен сликар, кој во тој период може би работел во некој од прочените зографски ателија, со чие што залагање биле живописани ѕидовите на црквата Свети Јован Канео во Охрид, или насликан ликот на Свети Ѓорги, на познатата веќе во светот струшка икона, работена во 1267 година со раката на Зографот Јован. При проширувањето на црквата, кон крајот на 14 или во почетокот на 15 век, еден помалку опитен, но секако талентиран Зограф, успел да развие неколку интересни композиции, меѓу кои нашето внимание посебно го привлекуваат композицијата Тајна вечера, во која грижливо обработените детали, како што е ножот на масата, ја откриваат љубовта на Зографот кон насликаните предмети. Носењето на крстот или композицијата Воведението на Света Богородица, во која вниманието е посветено на обработката на лицата на девојките што ја следат Малата Богородица. Ликовите на свештеникот Захарije, како и на Јоаким и Ана. Во композицијата Раѓањето на Света Богородица
Експресивно е насликана една од жените што го држи бебето пред капење, а успешна се покажува и декорацијата во заднината на сликата. Дека на источниот дел од црквата биле вршени поправки, покажуваат остатоците од големата композиција Вознесението Христово, насликана на карпата што ја надвишува денешната црква. На фасадата од црквата, од десната страна на влезот, е насликан ликот на архангелот Михаил, секако по желба на дарителот, кој настојувал неговото дарение да биде поставено на највидно место. Иако се уште не исчистена и неконзервирана, пештерната црква на целото Радожда го привлекува вниманието како со својот живописен изглед, така и со фреско живописот, насликан со рацете на вешти зографи, кои работеле кон крајот на 13-тиот и на 14-тиот, или во почетокот на 15-тиот век. Каков бил првобитниот изглед на пештерната црква посветена на првомаченикот архиѓакон Стефан, што се наоѓа на источниот брег на езерото, обиколен од сите страни со венец од бујно израснати дрвја, секако ќе остане непознато, затоа што низ вековите често била поправена и доградувана, а денешниот изглед го добила во најново време. Но независно од тоа, како по правило, на карпите од пештерата останале сочувани неколку ликови на светители, сведоци за некогашната фреско декорација на оваа мала пештерна црква, уточиште на монашко братство, кое меѓу карпите од брегот на езерото го барало својот мир. Навлегувајќи во внатрешноста, уште со првиот поглед го откриваме ликот на Света Богородица, насликан во просторот на апсидата. А на еден од зидовите се уште обстојува на времето познатата композиција Деисиз, што ја сочинуваат Света Богородица, Исус Христос и Свети Јован Крстител. До овие фигури се наоѓа насликани Света Параскева. Иако прилично оштетено, ова сликарство ги носи сите стилски особини и квалитети на сликарството од втората половина на 14-тиот век и представува дело на високоопитен охридски зограф. Покрај фреско живописот се покажува интересен во длабока копаница изработениот иконостас, како и неколкуте икони што му припаѓаат на творештвото на нашите мајстори од најново време. Во живописна местност, исполнета со стари ореови дрвја, во непосредна близина на езерото се наоѓа пештерната црква посветена на Света Богородица. Во населението она е позната повеќе под името Богородица Пештанска. Не постојат пишувани податоци кои што би укажувале на времето на користењето на ова, поточно на времето на зидањето на ова пештерна црква. Меѓутоа, живописот, стилот на овој живопис не укажува дека настанала кон крајот на 14-тиот век, поточно негден кон 1300
70 година. Ако за досега спомнатите пештерни цркви беа користени пештери високо во карпите на дезерото, за Света Богородица Пештанска била адаптирана пештера што се наоѓа ниско, скоро на исто рамниште со водите на езерото, што и дава сосем друг изглед. Просторот пред пештерата личи на голем двор, кон кој стои отворена уште една голема пештера, која што служила како уточиште на монашкото братство, скриено од светот во овој навистина единствен амбиент. Влегувајќи во внатрешноста на црквата, откриваме прилично добро зачуван фреско живопис, кој како резултат на постојаната влажност, наместа го зачувал и својот првобитен интензитет, покажувајќи го на тој начин и феноменот на фрескотехниката. Односот на непознатиот зограф кон нерамнините на зидовите и сводот на пештерата бил таков што овозможил да се зачува природниот изглед, кон што бил прилагодуван цртежот, разместувањето на композициите, иконографијата, како и редоследот на раскажувањето. На едно од најрамните и највидливи места биле насликани портретите на Климент и Наум, учениците на словенските просветители Кирил и Методи, при што непознатиот зограф настојувал да ги потцрта нивните индивидуални белези, познати од другите цркви во Охрид, меѓу кои на ликовите од црквата Света Софија, Света Богородица Перивлептос, или од малите цркви Стар Свети Климент или Никола Болнички. Почнувајќи од цоклата што имитира мермерни плочи како во големите охридски цркви, преку фигурите на заслужените маченици и архиереи насликани во цел раст, непознатиот зограф стигнува до просторот одреден за композициите, меѓу кои посебно впечатливи се покажуваат раѓањето на Исус Христос, пропратено со неколку интересни детали. Потоа, успението на Света Богородица со извонредно насликаните групи на апостолите собрани околу одарот, кои по својот цртеж и колорит подсетуваат на ликовите од северната фасада на црквата Света Богородица Перивлептос, Свети Климент во Охрид. Влегувањето во Ерусалим, композиција од која наместа останал само цртежот, изведен со светло-кафеава боја, со потегна широка четка, што на момент е асоцира на познатите праисториски цртежи на животни од пештерите во Дордоња во Франција. Вешто користејќи го просторот и прилагодувајќи се кон него, зографот ја слика композицијата Преображение Христово, во која ги нагласува спилестите карпи, меѓу кои паднали исплашените апостоли, кои со рацете го кријат лицето пред светлината што избива од мандорлата на Христа. Непознатиот зограф покажува умешност и инвентивност при сликањето на композицијата Лазарево воскресение, прикажувајќи еден снажен младич како со напор ја крева тешката надгробна плоча. Каков однос имал сликарот кон неравните површини на пештерата, покажува техниката на малтересувањето. Тој настојувал да ги зачува сите неравнини на просторот, вешто пополнувајќи ги само толку, колку што му било потребно да може да го изведе цртежот. Неравнините во пештерата ги пратат природните неравнини и композициите се така пласирани што иако неравнината е јасно покажана, тие го пратат целокупниот начин на представување на една композиција, не водејќи сметка за тоа дека се појавуваат поголеми или помали деформации.
Со опаѓањето на Македонија под власта на османлиските турци, како и со заземањето на Охрид, седиштето на Охридската архиепископија, кон крајот на 14. век, а особено во 15. век, значително се засилува монашкото движење, така што на сите погодни места во Македонија, а најмногу на бреговите на Охридското и на Преспанското езеро, никнуваат покрај старите и нови монашки келии, пештерни цркви, а се формираат и поголеми манастирски братства, во кои живеат и работат мноштво монаси и пустиножители. Притиснати од турскиот поробувач, многу дејности од областа на културата и просветата минуваат во рацете на монасите, кои распрснати по келиите на крајбрежните карпи, препишуваат словенски книги и помагаат во образованието на помладите. Истражувајќи ги погодните места, на монасите не можело а да не им паднат во очи високите карпи во близината на селото Калишта, Струшко, во кој постоеле неколку помали и поголеми пештери и лагуми. Адаптирајќи ги во келии и пештерна црква, тие постепено го формирале јадрото на идниот манастир, посветен на успението на Света Богородица, кој со времето станува еден од познатите манастири на бреговите на Охридското езеро. Но да ја следиме камерата, која што ќе не поведе од келија во келија, се до врвот, каде што се наоѓа пештерната црква, на чии што нерамни карпи е изведен добро сочуван фреско живопис. За келии на монасите били искористени помалите пештери и лагуми, наредени една над друга, така што монасите биле принудени да изградат дрвени скали за да ги совладаат височините. Келиите имаат дрвени патоси и мали врати што затвораат на вистина исклучително мал простор по својата квадратура. Ниту една од келиите нема прозорец, така што во нив било секогаш мрачно. На вистина тешки били условите за живот во овие келии. Качувајќи се така од келија во келија, доаѓаме до нешто поширок простор кој би могло да се каже дека представува преддверие на пештерната црква. Фасадата на преддверието е изградена од делкан бигор, со наизменично редење на тули, додека источната фасада на пештерната црква е зидена од кршен камен. Фреско живописот ги покрива сите површини на малата црква. Меѓу ликовите и композициите посебно внимание привлекува композицијата на која што се прикажани словенскиот просветител Кирил Солунски и неговиот ученик Климент Охридски. Интересно е да се нагласи дека оваа композиција спаѓа меѓу ретките композиции сликани со овие светители низ целиот изминат период под османлиското робство. Меѓу ликовите на светителите ги распознаваме Свети Атанасија Александриски, од композицијата Визијата на Атанасија Александриски, во која е настикан и Малиот Христос, како и композицијата Тајна вечера. Непознатиот зограф на овој живопис, секако еден од монасите на монашкото братство, вложил максимални усилби, но неговото творештво јасно покажува дека тој не ја земал зографската четка од желбата ликовно да се изрази,
туку едноставно да помогне пополувајќи една празнина која во овој период силно се чувствувала поради немањето на професионални зографи или поради нивниот значително намален број. Во непосредна близина на манастирот Калиште, срасната со околните живописни карпи, се наоѓа уште една мала пештерна црква посветена на Свети Атанасије, настаната со залагањето и трудот на монасите од соседниот манастир. За изградбата на црквата е искористена плитка природна пештера, на чијашто источна и јужна страна били изградени ѕидови со тристрана апсида и покрив од камени плочи. Внатрешноста на пештерата, како и ѕидовите, били украсени со фреско живопис некаде во 15-тиот или во 16-тиот век, кој низ вековите тешко бил оштетен. Но сепак останале неколку ликови на светители и композиции кои помагаат да ги согледаме ликовните карактеристики на овој живопис, сликан со раката на вешт зограф, кој одлично го познава својот занет, а со љубов ги сликал познатите ликови од композициите што го илустрираат Светото Евангелие. Композицијата Распијатието Христово спаѓа меѓу најзачуваните. Во 19-тиот век дел од живописот бил пресликан. Прикажувајќи ги пештерните цркви изградени во различни временски периоди на бреговите на Охридското езеро, се запознаваме со еден навистина исклучително интересен и не секојдневен вид на споменици на културата со кој обилува нашава земја.